Македонска каменица оваа година се надмина со аплицирање на проекти за добивање на пари од Европската Унија. Градоначалничката Соња Стаменкова вели дека имаат доставено вкупно пет проекти, кои се од значење за граѓаните, но и за институциите. Можам да се пофалам дека оваа година Македонска каменица, општина Македонска каменица се надмина, општинската администрација оваа година даде сѐ од себе и аплициравме со повеќе проекти. Општина Македонска каменица конкретно во соработка со општина Белица конкурира на два проекти, тоа се енергетска ефикасност на спортска сала на Основното училиште Кирил и Методи и целосно осветлување на кеј Каменичка река. Комуналното претпријатие Камена река со бугарската општина Невестино бараат да се обезбеди специјално возило за рана детекција на пожари и ќе биде прв проект од таков вид во земјава, со цел да се заштитат шумите на Осоговските планини, додека Домот за култура Киц Романса исто така аплицирал со два проекти.